Здраво! Ова е најновото издание на емисијата Light. Денес малку летно сме расположени со оглед на тоа какви содржини ви пласираме. Прво ќе можете да слушнете за еден од најновите коктели кој што се подготвува само во Angels Cafe и е посветен на светското првенство во Бразил. Ова и уште многу други летни содржини ви подготвивме само за денес, па вреди да ги погледнете на програмата на телевизија Стар. Започнуваме веднаш. Како се зголемуваат температурите надвор, а постолките се неразделен дел од нас. Високите температури ни наложуваат да се ослободиме од што е можно поголем дел облека, но и да ги ослободиме стапалата. А кога тие се во прашање, идеално и за момците и за девојките се актуелните апостолки. Но најновото истражување вели дека тие и не се баш најдобар избор, а еве и зошто. Како прво, кога се шетате во апостолки, ги грчите прстите и ги напнувате петите, со што можете да добиете воспаление на петите, а на подолги стази, возможни се и болки во колковите. Друга работа е тоа што апостолките се дизајнирани така да стапалото нема никаква подпора, што воедно не го штити од удари, а честопати токму поради нив доаѓа и до исчашување на згобовите. Постојаното изложување на стапалото на сонцето не е добра работа, велат експертите. Постои ризик од оштетување на клетките на кожата, што пак резултира со рак. Опасноста се крие во тоа што симптомите се јавуваат на скриени места, како на пример помеѓу прстите од стапалото, па не може навреме да се реагира, со што автоматски последиците може да бидат и фатални. И за крај, важни се резултатите од едно истражување во Универзитет во Мајами. Направено е бактериолошко истражување на апостолките, кој покажало дека на делот кој доаѓа помеѓу палецот и вториот прст се наоѓаат многу бактерии и микроби кои предизвикуваат инфекции. Топлото време речи си на секој возач му е проблем, но има едно едноставно, но идеално решение за разладување на автомобилите. На овие високи температури возачите веќе имаат проблем со разладување на возилата. Но има еден брз, лесен и едноставен начин кој ќе ви помогне во разладувањето на автомобилот за дури 10 степени, па дури и ако немате клима уред. Овој трик проверено делува. Сте се сетили ли некогаш да го употребите? Отворете го прозорецот од страната на возачот и отворајте ја и затворајте ја со возачката врата повеќе пати. Проверено температурата ќе се спушти за дури 10 степени. Може би изгледа глупо од страна, ама битно функционира. Сигурна сум дека обожувате да пиете коктели и да се разладувате со нив во овие жешки денови. Еве како се подготвува бразилијана или бразил коктелот, посветен на светското првенство во Бразил. Еуфоријата околу светското првенство на големо се чувствува. Момците внимателно следат што се случува на терените со пивце врака и со кикирики за мезе. Но за сите оние дами кои што сакат да се вклучат во оваа фудбалска еуфорија за светското првенство кое што годинава се одржува во Бразил, можат да го земат коктелот врака, да се разладуваат и да уживаат. Во Angels Cafe подготвуваат специјален коктел наменет токму за светското првенство. Па да го пробаме. Овој коктел се состои од водка, арчерс, текила, блу каракао, джус од портокал. И е направен за фудбалска атмосфера. Колку може да биде јак за оние кои ќе го конзумираат? Па не е премногу јак, да кажеме, но сепак е добар избор за фудбалска атмосфера. Кажете ми, дали е наменет само за понежниот пол, за женската популација или пак може да го конзумираат и момчињата кои сакаат да направат отстапка од оние стандардни алкохолни пијалоци? Овој коктел е направен за сите. Може да го конзумираат и машкиот и женскиот пол.
tu fantasía, por tu filosofía, mi cabeza está vacía. Ya no puedo más, ya no puedo más, ya no puedo más, ya no puedo. Покрај овој, достапни ви за уште многу други видови коктели. Во Angels Cafe има многу коктели. Можете да добиете било каков коктел кој сте го виделе некаде. Најпопуларни се Crazy Angels, Long Island, Pina Colada, Orgasm, Mojito, Cuba Libre и многу други. Тие се издвојуваат малку од другите, но сепак има доволно многу коктели кои можете да ги добиете овде на Шанкот. Еве да извоиме два оние кои што се најпобарувани. Crazy Angels, Pina Colada и Sex on the Beach. За време на светското првенство, но и во текот на целото лето кога ќе имаме многу топли, жешки денови, можете слободно да се разладувате токму со овој коктел Бразилијана или коктел Бразил. Abrazarte y sentir la magia de tu olor. Bailando, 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 bailando. Tu cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando, subiendo y bajando. Bailando, bailando, bailando. Se уморивте. Досадно ви е. Не знаете што да правите со вашето слободно време. Идеално решение? Предлог Фил. For example, the Haitians need to come to America. But some people are all, what about the strain on our resources? Изгубена е филмски предлог за денес. Овој филм посебно ќе ги израдува обожавателите на Пол Руд, кој игра улога на нежен и симпатичен тип. Главната улога, Шер, е типична девојка која е заљубена души во модата. На почетокот на филмот ја гледаме како површна и популарна, богата девојка која на крајот учи што е најважно во животот. Cher's got attitude about high school boys. It's a personal choice every woman has got to make for themselves. Cher is saving herself for Luke Perry. Cher, you're a virgin? I mean, I'm not prude. I'm just highly selective. I mean, you see how picky I am about my shoes, and they only go on my feet. Nice stems. Thanks. What the hell is that? A dress. Says who? Calvin Klein. I'm gonna be a supermodel. What are you doing? Yo, you getting on the freeway! Get out of the street, girl! Се надевам дека вашите вкусови, на вас гледачите, се задоволени со овие прилози кои што ви ги подготвивме за денес во емисијата Лајт. Се надевам и дека ве оставам во одлично расположение вака пред викенд и дека ќе го искористите на слободно време кое што го имате за сабота и недела онака најдобро како што можете. Јас ве поздравувам и на повторна средба ви закажувам веќе во понеделник во стандардните термини на емисијата Лајт. Чао!